Добро вечер, почитувани. Денеска во импромту ќе зборуваме за екологијата. Екологијата и што прават невладините и еколошките организации за Охрид. Дали и колку проекти има, колку од истите се искористени, кои се ефектите кои што ги добиваме, дали доволно се зборува за они работи за кои што треба да зборуваме, или пак премногу се крева прашина, што би рекол народот, за нешто што не треба воопшто ни да се спомнува. Ова е отприлика само на фарлување на она за што ќе зборуваме денеска во импромто. Останете со нас, за многу кратко ќе ги најавам и моите вечерашни гости. Ете така, темата е екологија на вечерашното издание на импромто и време е да ги најавам моите вечерашни гости. Еве ќе започнеме со ред. Никола Киселинов Боздоганов, представник од туристичкото друштво Билјана. Велам представник затоа што вие сте големо друштво кое што многу одамна работи и функционира во Охрид. Потоа Марија Младеновска, Сдружение на екологисти и уметници Јагода Арт, и Боче Стојановски, еколошко друштво Грешница. Велам добро вечер, добри ни дојдовте и најпрво ви благодарам што се одзвавте на поканата да поразговараме општо за екологијата и за вашата работа. Добре ни дојдовте. Добро ни најдовме. Оваа тема знам дека е премногу обширна, значи денеска ќе почнеме нешто да зборуваме, а верувам дека за скоро време ќе се надополниме за она што се случува. Некако преку еколошки друштва, преку невладини организации се обидуваат да се протнат некои работи, да се крене, како што веќе кажав и во најавата, прашина за одредена тема, дали и колку треба за тоа да се зборува, ќе одгатнеме во текот на емисијава. Најпрво, зошто ви одбрав токму вас за да гостувате? Сметам дека долго време соработуваме токму со овие друштва, долго време информираме за активностите кои што сте ги имале. Значи, отприлика, некои од вас функционираат и над 20 години. Значи, доста... Добро вечер, почитувани. Денеска во импромту ќе зборуваме за екологијата. Екологијата и што прават невладините и еколошките организации за Охрид. Дали и колку проекти има, колку од истите се искористени, кои се ефектите кои што ги добиваме, дали доволно се зборува за они работи за кои што треба да зборуваме, или пак премногу се крева прашина, што би рекол народот, за нешто што не треба воопшто ни да се спомнува. Ова е отприлика само на фарлување на она за што ќе зборуваме денеска во импромто. Останете со нас, за многу кратко ќе ги најавам и моите вечерашни гости. Ете така, темата е екологија на вечерашното издание на импромто и време е да ги најавам моите вечерашни гости. Еве ќе започнеме со ред. Никола Киселинов Боздоганов, представник од туристичкото друштво Билјана. Велам представник затоа што вие сте големо друштво кое што многу одамна работи и функционира во Охрид. Потоа Марија Младеновска, Сдружение на екологисти и уметници Јагода Арт, и Боче Стојановски, еколошко друштво Грешница. Велам добро вечер, добри ни дојдовте и најпрво ви благодарам што се одзвавте на поканата да поразговараме општо за екологијата и за вашата работа. Добре ни дојдовте. Добро ни најдовме. Оваа тема знам дека е премногу обширна, значи денеска ќе почнеме нешто да зборуваме, а верувам дека за скоро време ќе се надополниме за она што се случува. Некако преку еколошки друштва, преку невладини организации се обидуваат да се протнат некои работи, да се крене, како што веќе кажав и во најавата, прашина за одредена тема, дали и колку треба за тоа да се зборува, ќе одгатнеме во текот на емисијава. Најпрво, зошто ви одбрав токму вас за да гостувате? Сметам дека долго време соработуваме токму со овие друштва, долго време информираме за активностите кои што сте ги имале. Значи, отприлика, некои од вас функционираат и над 20 години. Значи, доста плодна работа имате зад вас, доста проекти сте направиле, доста активности сте имале во изминатиот период, доста приврзаници имате кон вашите друштва кои што ги работите и искрено можам со сигурност да кажам дека сте големи љубители и на природата, и на екологијата, и на животната средина. Поборници сте токму за тоа. И токму поради тоа, ете, јас се одлучив да ви бидите први мои гости, да речам, на тема екологија, може би во некој следна емисија и со други представници на невладини организации, на еколошки друштва ќе поразговараме, затоа што знаеме дека во Охрид и во овој регион имаме многу друштва кои што работат токму на тема екологија.
Може ли најпрво да ги представиме на некој начин друштвата, значи со дел од оние проекти поголеми што би се рекло кои што сте ги зачнали и кои што мислите дека оставиле белек во работењето. Повелите. Еве ќе почнеме од Борче. Пред се добро вечер ушедничка да кажам. Поздрав до вас Тања. Благодарам што ме поканивте пред се. Поздрав до нашите вашите гледачи. Поздрав до Охриджани, да кажам среќни празници пред се. И нова година да е поминеме убаво, срично, радосно и со што помалку еколошки проблеми. Така. А што се несува до Грашница, мислам општо познати сме, мислам можна и отпојка да кажам, а лево. Со две реченици, Грашница ова година направи еден мал јубилеј, 25 години од основањето. Можда не бевме толку актуелни по медиумите. Мислам дека не бевме, затоа што многу нешто сработиме, а малку бевме. Малку се фалевме. Ајде да кажем, малку се фалевме. Тука сме, работиме, една екипа на Грашница. Ангажирани сме во повеќе насоки, во повеќе проекти. Започнавте со проблемите околу Грашница, значи тоа беше и мотивот, верувам, за формирањето ваше, но потоа се проширивте на многу други теми, почувствувавте потребата за екологија и за проект. Така, значи тоа беше мотивот, јас сум еден од основачите на Грашница. И поводот беше самата река Грашница во тоа време како најголем загадувач на од речните корита на езерото. За среќа сега Грашница е на некој начин не е баш загадувач, регулисан на коритото, али проблем веќе ни останува уште од тогаш, па и до ден денешен ни останува колекторскиот систем, за кој што после 25 години мислам дека сме на повидок на некакви веќе позитивни работи во смисла на решавање. Последен пример и показател за тоа е и неодамнешната средба на граничалникот на Охрид во со директорката на ОНЕСКО во Париз. Ирина Бокова. Да, мислам тоа не е ништо случајно, сепак ја мислам дека на нашите годишни активности укажувања за тој проблем, бидејќи проблемот е од голем карактер, од да кажам финансиски нерештив за нашите нелокални туку државни можности. Така да потекот на граничалникот е многу позитивен и таа среда мислам дека ќе вроди со плод и оно што во меѓувреме се работи со јапонската влада околу студијата за физибилити студијата, јапонска чајка веќе има изготвена. Висината на буџетот за евентуална ревитализација на проектот. Така да, како еден од глобалните основни проблеми, односно иницијални каписи за формирање на Грашница беше проблемот со отпадните води што во езерото. И постепено Грашница се градеше во сите сегменти на еколошките збиднувања во градов пошироко, понатак и на ниво на држава, да кажам, ние сме членка една исто од основачите на движењето на екологистите на Македонија. Ево да кажам дека наредната година ние сме домакени повторпат на ќе бидеме домакени повторпат на годишното собрание на ДЕМ за 2018-та. Ова. 2017-та, зашто рековте да, наредна. Да, некаде во некад на пролета. И значи партиципираме во таа структура. Наш член беше во два мандати претседател на движењето на екологистите. Во таа насока се остварија соработки со други невладини и еколошки здружења од светот. Бе спомнал тука зелена акција од Хрватска, каде што имаме заеднички проект, што скоро пред некаде два месеци го завршиме. Мислам, правам муабет глобално на ниво на Македонија. Во последно време сме доста актуелни во проектите на Dream проектот, оно што значи пете држави што гравитираат во слимто подрачје на реката Дрин, почнувајќи од Грција, Македонија, Албанија, Косово и Црна Гора. Ние сме како Грашница редовно сме присутни на најмало рака еднушка годишно на годишната конференција на тимот што координира со тој проект, дали во Тирана, дали во Приштина, дали кај на Солдека, и во разни други фокусни групи што се оформира во тој дел. Ево, да искористам прилика да кажам дека од некаде пред два месеци веќе на ниво на Македонија, координаторот на тој проект за Македонија, господин Дејан Пановски, во негова организација веќе се оформи на фокус група, каде што сме и ние Грашница
едно од редките здруженија, мислам дека има тоа едно здружение од Дебар, членка во таа фокус група, каде што ке во наредниот период ќе течат, ќе течат повици за грантови за локалните власти и невладиниот сектор, се работи за проект некаде за Македонија околу 1 милион евра, каде што ќе имаме можност нашите и идеи, и насоки, и можности да ги пласираме преку проекти и да ги реализираме. А таа фокус група на некој начин ќе биде група што ќе ги на некој начин ќе ги насочуваат проектите и идејните решенија за во тој дел на проектите. Така. Ова ќе биде уште една од темите на кои што ќе разговараме, дали и колку ние сме подготвени преку проекти да ги влечиме тие пари, не само овие, значи за многу други пари ќе зборуваме токму во оваа емисија. А сепак 25 години работа е многу за да се напомене се во 2-3 минутки колку така, што имаме можност така. Во оваа емисија во на почетокот. Да, има начина премногу, јас би сакал уште со 2-3 реченици така. Да кажам каде моментално сме насочени. Покрај значи Dream проектот сме членка и на мрежата за рурен развој на Македонија, каде што веќе одредени проекти ги реализираме во наредната година преку мрежата се отворат можности за дополнителни други фондации каде што можеме да аплицираме како грашница, а преку нас ќе можат и други здруженија од Охрид во партнерство Охрид и Острога, значи да влечиме одредени средства да реализираме проекти. Исто би го ставнал тука и нашиот ангажман во така диканата група на заинтересирани страни во рамките на Преспа регион, каде што се офекат обштините, тука се фокусира на обштини, Преспа, Охрид, Струга, не е во таа фокус група, Поградец, Корча, Девол во Албанија и уште две обштини, Пустец и уште една друга обштина во Албанија. Имат и 2-3 општини од Грција, али тие за начало не пријават некој интерес, така да не се ни замараме со тоа, ние си ги работиме нашата работа. Значи, тука се отворат, веќе се отворени одредени можности, каде што може на владини или друштва да аплицираат со проекти, се работи за проекти за наши услови, доволни, некаде поединачно како друштво до 10.000 евра, а како партнерство со здружение од регионов и до 30.000 евра, што не се мали пари, каде што може да се остара доста работи. И на крај би го спомнал нашиот ангажман во рамките на Југозападниот Плански регион, позната структура со седиште во Струга. Ние се наметнеме уште во почетокот во градењето на стратегијата за развој на Југозападен Плански регион и сме присутни во тие структури. Последното што беше се оформи на нова работна група таму, кога беше и гостинка директорката госпоѓата Лозарманска, тоа подетелно го објаснуваше. Значи, ние сме дел од таа мала фокусирана група што веќе иницираше проекти што во наредниот период би се како потенцијални би се финансирале од разни фондации кои што се присутни тука. Дали преку влада, дали преку Преку влада и надвор, мислам индивидуално може и директно во преку амбасадите странски или во европските фондови и светските фондови. Така да многу големо поле на работа нашите дечки во друштвото. Ето може да понекаш ми се лутат, јас секогаш викам, дај кај сте, отворивте, видовте, најдовте, така да премногу се ангажирам. Оно што сака да работи, секогаш има поле за работа. Ви благодарам за ова уводно, да речам, обраќање и објаснување за она што го работи Еколошкото друштво Грашница. Еве, продолжувам понатака, исто така едно здружение кое што постои многу одамна, со доста активности. Значи, Младеновска, како председател така на здружението на екологисти и уметници, Јагода. Па, ние сега моментално некако сме во некоја мировање, фаза на мировање, меѓутоа не е сосема, затоа што исто сме вклучени, како што рече Борче, во овај југозападен регион, за овај за планско одлагање на цврстиот отпад и во Министерство за животна средина исто за овај донесување на закон за цврстиот отпад и други врсти на отпади и нивното овај производување и нивното овој рециклирање и грижа за понатам. Инаку постоиме доста одамна, ево како што рече Борче, тие се викаат Грашница, проблем еколошки било загадување на Грашница со самото тој со Охридско језеро. Нашето друштво е формирано во Лесковец, каде што јас работев. И имаме над 20 проекти
околу варниците, околу проблемите еколошки во село Лескоец, немавме канализација, немавме водовод. Луѓето, мислим, мачеа проблеми со тие работи, а Лескоец има над 4000 жители, имаме над 300 ученици и селото е убаво големо, со убави плански кући, меѓутоа е еколошки беше така зафатено. Да, може би 15 да, пе, кога се формиравме, за тога што зборувавме. Варници можда имаше, да не ви кажам, 5-6 и повеќе, да. Баш одма над училиштето, каде што беа активни варниците, каде што се гореа, например, они отпадни Буми. Материјали од отекс, од преспотекста, така да. Како сме ги обработували. И кој ќе отворитме проза да се излуфтират училниците, влегуваше чади, така. И стварно многу бевме активни. Сега мило ми е што успеевме, варниците не се тука, се дислоцирани. Пак и не верувам да загадуваат толку воздух, бидејќи сега нема, затворени се фабрики за текстил и гума, сега горет дрво, оно што треба и варот е поквалитетна. И во проектот за заштита на Охридско езеро исто имавме неколку проекти за Костелска река, за друго. И мислам дека луѓето и жители таму од Лескоец се задоволни, а сега со ново пререгистрирање пак сме активни, ама не толку како што бевме тогаш во тоа време. И ето во разни групи каде што ќе не викат, доста соработувам и со ова група на заштита на животна средина при општина Охрид. Неколку идеи, мислам, сте родени од нашето еколошко друштво и им се пренасочени како што е Цветен град Охрид, што неколку години делат тие жардинери. И сега е исто, прошла година бев на една конференција каде што се дискутираше за заштита на електрична енергија, а тоа што ја увезуваме и скапа и да се прават некои алтернативни решенија, например, ето, секоја куќа, бидејќи ми ние сончев град, да има по еден или два панела за сончева, користење на сончева енергија. И можда треба во таа насека Општина Охрид да направи како една стратегија, еден план, да се види колку се троши и колку би се намалила потрошувачка на електрична енергија. Па дали со некои субвенции мали, колку да се луѓето малку загреат да стават тие панели, 10-20% например од учество на ова инвестиција да помогне општина Охрид, така што би се намалила потрошња на електрична енергија. И така сме вклучени во све на каде што ќе не поканат на трибини, во училиштата, било каде одиме и се трудиме и доста имавме соработка порано и со комуналец, имавме неколку проекти, донесовме тие контейнери пластични со капаци, да не се растура тој цврстиот отпад. Меѓутоа, гледам дека луѓето слабо ги затварат тие капаците, пак мачките си скокат, кучињата и така. Мислим, ни фали но, многу. Ни фали, ни фали многу ова таа култура, еколошка култура и така. Топно, така. Боздоганов. Да. Значи, туристичкото друштво Билјана е формирано 99-та година како правен субјект. И всушност уште тогаш се роди идејата за продолжување на традицијата на старото туристичко биро Билјана, кое што се наоѓаше во старата автобуска станица, вие повозрастите го знаете. Се јави еден вакуум период кога тоа пропадна, па немаше таков субјект и од одредени луѓе во градов се јави таа идеја, го формиравме, го регистриравме и од тогаш од 99-та година е а таму функционираме. И сега, веројатно се прашувате каде е спојот измеѓу туризмот и екологијата. Има голем. Да, има голем и ние викаме без здрава и чиста животна средина нема развој на туризмот. Значи, нелогично е да се дискутира понатака. Туристите точно знаат што бара радикалите. Поготово туристите знаат што сакат. Така да, тука е спојот, нашиот спот со еколошките организации и секогаш се трудиме во своите активности да лобираме за чиста животна средина и здрава животна средина. Значи, еве, уште малку и 20 години ќе правиме, што се вика, 19 години кај што работиме. Значи, посветуваме во тој развој на
на граѓанското општество, значи сите ние сме регистрирани како граѓански организации и сме поминале низ една фаза, низ една филтер фаза, која што значи институционален развој на организацијата и развој на факторот човек во самите организации. Значи не сме организации од вчера формирани, значи организации со долгогодишно искуство и искуство во реализација на одредени проекти, како на локално, така и на национално ниво. Нашето Еве пред рекламите зачнавме една тема, значи отприлика 2000-2001 година кога беше актуелно тоа како Бојан Крижај, познатиот словенечки скијач. Словенечки скијач беше заинтересиран токму за Галичица, значи воодушевен од она што се гледа од Галичица. Така да, тогаш имавме некоја надеж дека таму ќе се направат скијачки терени, дека ќе се направиот, дека ќе добиеме еден добар зимски скијачки центар. Скијачки центар. Да, значи Бојан Крижај дојде на два пати со приватен хеликоптер. На два пати ја посети Македонија и Охрид. И еве уште тогаш, 2002 година, ние сме дали изјава во Дневник, каде што викаат Билјана ги враќа скијачите на Галичица. Значи, уште тогаш имавме, ете, собрано одредени средства, купивме скијачка опрема и ги носевме децата горе на скијање. Значи, старите охриѓани, повозрасните охриѓани, се сеќаваат дека на Галичица, уште во времето на социализмот, на Југославија, имало планинарски дом. Значи, позади Видиковецот, кај што е црквичката, значи, постоеше, јас се сеќавам, бев мало, постоеше ресторан, постоеа спални, и кујна имаше. И од другата страна на Отешево беа скијачките лифтови. Така да, значи, децата од средниче училишта ги носеа на скијање и на зимување горе на Галичица. Значи, зборуваме за период пред 25-30 години. 30 години. Значи, ева некои фотографии од, значи, тој објект, кој што и ден денес постои, значи постојат остатоците од тој бек, постои кујната, е малку и заштитена. Беше опожарен, мислам, така? Значи, тогаш се случила една трагедија, една хаварија, се запалил тој планинарски дом, погинало некој детенце, некој школец, од тогаш навака све, значи, оди во надолна линија развоја на туризмот на Галичица. Значи, ништо не е превземено, дојде до распадот на Југославија, се оштетија тие објекти, жичарите се демолираа. И, значи, ништо немаме од тогаш до ден денес превземено таму. Е, сега, зошто го зборуваме се во ова и зошто се фокусираме ние на Галичица? Значи, Европската банка за обнова и развој правеше една студија за овие проекти сега што владата ги планира за на Галичица. И таа студија, они ја објаснуваат на ваков начин. Значи, постоечката шума во Националниот парк Галичица се сечи секоја година од причини што институцијата Национален парк 80% од 80% од буџетот треба да го пополни од собствени средства, а 20% државата финансира. И сега, они направиле една пресметка дека динамиката на сечење со динамиката на пошумување таму за неколку години, 10 до 15 години, ќе се исечи цела таа шума. И сега, они предлагаат, значи, експерти, кои што имаат издржани, значи, проекти, значи, они предлагаат нови модалитети и форми во Националниот парк Галичица, све со цел да се заштити шумата и да се заштитат тие ендемични форми кои што постојат таму. Е, кои се тие нови форми? Значи, они предлагаат развој во Националниот парк во насока на туризмот. Значи, да се направи нешто што ќе донесе бенефит и за Националниот парк како институција, и за градот Охрид, и за популацијата на градот Охрид. Дали ќе бидат, и сега владата имаше предложено, значи имаше 5 јавни расправи за тие планови што планираат таму да се гради. Значи, станува збор за архитектонски градби, али ние викаме... Сега ќе ве вратам, рековте 5 расправи. Пет јавни расправи, да. Так. Се креваше голема гужва дека не е доволно познато што ќе се прави таму и дека не е.
На тие пет јавни расправи, кој се присуствуваше? Дали присуствуваа сите невладини кои што сметаа дека треба да допринесат? Дали јавно тука се зборуваше што ќе се гради, на кој начин ќе се гради? Значи, колку беше се тоа јавно, ете? Ре, Борче учествуваше таму на тие. Борче беше значи, делот, државата да. Има законска обврска така. Да со тие проекти ги образложи, ги образложи и на јавноста му даде можност да се изјасни. Да, да се да. Ебе, Борче... Така, значи, јас сум дел од тие пет јавни расправи. На сите бевте? На сите. Јас како индивидуа, а во име на Грашница обично одиме најмалку двајца така. На тие расправи. Ај, нормално за да се надополнуваме и така. И малку да не е влијањето поголемо. Петте јавни расправи, првата сеќавам дека беше каде што беше цела работна средба да направашето прашање кој беше организаторот. Тоа беше преко Министерство за животна средина и просторно планирање, каде што експерти беа некаде во сите расправи тие присутни, 4-5 души најмалку, експерти од со висок кребилитет. И од Македонија и странство има, од Европска банка на почетната првишна среба бе нашите експерти, каде што имаше архитекти, инженери, археолози, од Фелава, од шумарството, од сите аспекти. Ево малку да додам за или како тоа се течеше. Првиот ден беше наменет, првата сесија беше за жителите од местните заедници, почнувајќи од Рача до Љубаништа. Да. Так. На местни заедници, на представници. Значи, тука се вклучува јавност. Да. Тоа беше кај нив презентирано, значи, на сите ни беше истото презентирано, значи, почна со нив. После нив во агендата беа угостителските објекти што гравитираат на тој потек таму. Од Метропол, Грани, сите субјекти, помали ресторани, приватни издавачи од Пештани, од Љубаништа, од цел регион, од Полинска знам дека беа. Веќам знам бидејќи ние на некој начин стасаме, беме ние значи последните невладиниот сектор, каде што ето има можна, значи, на, кога ние стасаме, тоа ше изрегуваја од хотелијари Ведел и баш така комуницираме во оне мало пауза, што беше како беше. Да се вратам на нашето, значи, оно што ние го слушаме тука, една обсежна, детална презентација на тие проекти, на сите проекти. Од патот, тоа што се зборуваше за патот Охрид-Светинаум. Светинаум, да. После, од притисоците дојде Пештани, Светинаум. Експресниот за жал, патот Пештани. Се уште во најава, да, како е експресен пат. Ски лифтовите беа, имаше некои проекти на Преспанскиот регион, некои проекти... Значи беа Светинаум, Фатени, Љубаништа, еден туристичката зона и Преспа. Така, така. Да. И имаше, да кажем, значи, презентацијата одеше, имаше доста реакции од нашите оздруженијата. Бевме некаде најмалку 30-тина присутни тука. Реагиравме ние на одредени работи. И дури се побара тога што некој се посомнева во оние експерти што би имаш, што беа тоаш присутни, па се донесе заклучок за наредната средба да се повикаат меѓународни експерти. Тоа така заврши и на наредната средба која веќе се одржува во Национален парк Галичица, наредните 4, веќе дојдоа и експертите од, мислам дека беа од Англија, ако не се лажам, од Европската банка за обнова и развој. И значи и од банката што го финансираше проектот. Се шира муабети дека банката се откажала, не сака такви криминални проекти во новините да ги финансира. Навикнати се медиумите да шира муабети. Да, беше така, значи. Господјката од банката беше буквално доведена во една така презентација, ситуација да отпешне да ги ваѓа, односно преку интернет да побара од централата незина да ја достава документацијата, дали таа легитимна, да. И дали банката е легитимна. Так. Значи, до такви детали. Борче, значи, се тоа се заврши со тоа дека треба нови форми и нови модалитети врз развој на туризмот. Не, никога сакам да кажам еден момент што е многу важен. Да? На оние укажување на што беа во првата работна средба во... Не знам точно во кој објект бевме, во Охрид. На втората среда веќе излезеа се од друга платформа, презентерите, каде што дел од тие наши укажувања, значи, прифатени, да, прифатени, прифатени од страна. Значи, ние реагиравме како еколози да има
природни премини за животните кои се слугуваат вода да пијат. Неки галичица, краска, немаат извори, мора значи одати е природно. Да има одредени види ковци, кои што ќе послужат баш за туристите. За туризам, за излети. Отпадна проектот за стени некаде беше. Отпадна. Значи, да се води сметка за цврстиот отпад горе. Да се води сметка за отпадните води од објектите што би се градели. Значи, се она што го укажавте беше прифатено, дека следната јавна расправа беше кажано дека е одстрането и дека имплементирано во новиот проект. Али, еден впечаток мој, дека сите среди ги следев, би ето единствен дека се фалам доста бев во тој дел и активен. За сето тоа постоја стенограми, сето тоа е евидентирано, решено. Се знае што кој как кажал и така сакаш да се проверит. Беше впечатливо во сите, значи од почетната средба до последната петата, дури од последна разни сред на работилници кои се организира од одредена групација поделно на тие теми со термините катастрофата што го чекат, што чекат галичица. Не знам, не сам со наслови што неупатените дека па што е велика што се случува таму. Да, но немојте сите медиуми да не ставате во исти кош. Не влади ни не може да во исти кош не. Али тоа беше така, значи димензионирано и на самите Срби буквално ние довајгаме. Јас како еколошко довајгав на некој начин екологистот да се борит против екологијата. Да. Така испегаше, што не беше така, значи беше прикажувано сосем обратно. Значи, бараме нови форми, тоа точно. Значи. Ние предмалку кога разговаравме, Никола, ми посочивте многу бави примери. Значи, имаме дрвен комплекс, може да се направи како дрвен, како камен комплекс. Значи, треба само да се имплементира, треба точно да знаеме што сакаме. Природни материјали, точно знаеме што сакаме, се бира проекти за работи. Боли може само еден бијќе сакав поезд, како прикажа за тие ски лифтовите. Добро. Приватно, јас имав можност, сум дел од офроуд групацијата, што работи со туристи, што ги носи холандјаните по Галичица, минатава година и Јабланица. И Никола дел од сето тоа. И ево за ваша информација, информација на слушателите. Последната тура имаме 25 Словенци. Да. И поминаме баш на тој дел, се уште таму постојат ски лифтови, тоа не жичарите, жичарите, конструкцијата. Застанеме тука и луѓе значи во прашуваа што е ова. И тие мислат дека тоа во зима работи. Тоа им кажаме дека е така, значи просто не веруваа. Се интересира дали имат снег, колку имаме снег. Убаво Борче спомна. Што вика, дали мислите колку, дали знаете колку пари ова да го... Вика, зашто вака стои растурено, руинирано на некој начин? И колку пари може да ни носи годишно, како може да живе? Значи, во тие групи кои што ги носевме горе на Галичица, претежно беа холандјани и белгијанци, луѓето. И кај ни се изроди една идеја, сега ќе седневме кафе да пијаме таму некаде, и луѓето, жените вика, никој ова прашуваат, бе, тоалет, тоалет, нигде нема тоалет. И ние им викаме, ние се страниме, просто... сега меѓу нас, така се викаме, првата грмушка и првата дрво оди таму, тоалет. Природа. Природа. И луѓето ни се смеат, вика, живеете, вие во среден век живеете. Значи, жалосно е, ако веќе имаме национален парк, се наплаќаат влезници во националниот парк, нема ни нормални основни услови за да носите гости. Нека нема ни тоалет. Ова... Тоалет нема горе. Нема место тоалет. Кафе кај да се напие човек. Затоа ние викаме, јас ќе посочам два примери, два позитивни примери, каде што успешни примери, едниот е во Србија, другиот во Посна. Значи, ова е Дрвен град, значи, Кюстендорф, Емир Кустурица Розишеров, што го направи. Значи, фантастична инвестиција, амбиентално архитектонски вклопено во природата, дрвени куќички, цел град, Мокра гора. Долу е Мокра гора, Шарганска осмица. Најексклузивни апартмани има таму, со джакузи, со базени, со 300 работи. А сепак природата не се уништила. Од другата страна на планината, во Босанската страна, се направи во Вишеград, градот на Иво Андрич, камен град. Значи, во спомен на мостот на Дрина, Нобеловецот Иво Андрич, повторно е на приказна.
Значи успешна приказна. Е, ние тоа викаме. Бојан Крижај го споменавме преска. Да. Бојан Крижај беше тука дојден. Сега да не навлегуваме зошто не успеа така, то. Нашите локални власти, можда власти си сносат одговорна за сето то. Значи треба отворено да дискутираме. И Бојан Крижај уште тогаш сакаше да направи нешто на Галичица. Значи, и ако направеше Бојан Крижај, ден денес ние ќе имавме ефекти. И ќе се надоградуваше со ефекти. Од година во година. Знаете, ние викаме, еве во ова современо време на живење, каде што младите луѓе бараат нови форми на екзистенција, каде што градов многу тешко место може да му понуди на млад човек. Затоа младите луѓе ни бегаат, странство, Америка, западноевропските држави, ќе го доведиме градов во ситуација демографски да ни дојди на 15 или 20 илјади жители. Што после ние? Затоа ние бараме нови форми. Таа Галичица, значи, може да повлечи многу други работи. Од кои причини ке речите? Значи, секој странски инвеститор кој што сака да изгради хотел во градов Охрид, хотел од брендот на не знам кој светски стандарди, прво прави една физибилити студија за оправданоста. Колку му се исплаќа, он да вложи во Охрид средства. И сега он прави, колку имате туристичка сезона? А, 45 дена имаме туристичка мало, сезона. Мало. Тоа е ништо. Ништо е тоа. Немате пролетен, немате есенски, немате зимски туризам. Али, кога би имали на Галичица ние, барем било какви услови за планински туризам, зимски туризам зборувам, е, тогаш веќе друга приказната. Човеков ке речи, финансиерот, има на Галичица зимски се туризам. Се продолжува сезоната. Па ке се продолжам уште 2-3 месеци сезоната, а измеѓу сезоната пролетен и есенски ке става. Да, но зошто зборуваме да само за скијање и за зимски туризам? Тој капацитет може и во лето да се користи. Таня, во Банско, значи, во Банско, во напролет, многу странци одат да планинарат. Така, чистиот воздух, планирањето, значи, тоа е еден изумиран некако, ке одам на одмор и ке се капам и ке седам во хотел. Не, форми веќе не. Тоа веќе одам на повен на изумира. Гостите кои доаѓаат овдека бараат да ги анимират. Странски не сака да се капе, цаја да видат околината, бочета. Културното наследство го бараат. Храната. Природните богатства. Традиционална храна бараат. Бараат активности. Во Банско пред 2-3 години одев јас. Фолклор, музика, народна. Да, бараат ликовни изумири. Што да го видат. Да. Да. Никога не пример е од за мен да го земе Вевчани. Вевчани, да. Станува туристичка мека на тој живи само 2-3 дена кога на Куратица слушам на тој додека и таму има да се умеа Борче спомна. Значи на Куратица имаме некој ски лифт, нешто има, има таму. Има и некој кучички, нешто каде што одат. Има и позитивен пример, да, позитивен пример. И во приватно смештај, во алтернативен туризам, во овај домашен туризам, селски туризам. А додуше почува некаде, јас слушав некаде имаше на Хрватска телевизија домашен бизнис туризам, односно со земјоделието. Да. Каде што кај што произведува, значи се влечат и има, значи гости ме бараат така. Ако не се лажам некаде беше ке река во близината на река градчето, зборуваше на претставено здружението на кај што сите фокусирани во тоа, кои се лозија, кои се нешто од земјоделието, чувал таму кози нешто. Гости ви добаѓаат и влегуваат како домакинов, како да се дел од фамилијата, плаќаат и викат, ове на здружението, викат, остваруваме екстра профит. Не прашуваат, викат, колку. Само дали да е здраво, да е здраво и да е така. Значи, кај нас, покрај се во што ги имаме богатството, околинава ни пружат можности и во тој дел на туризмот. Јас преска не пропуштам да кажам, во нашите активности имаме многу јака сработка со ново оформеното здружение Задругата на черешнарите од Лакочерај и веќе во таа насока со нив сме во насока малку и да им помогнеме во со нашето искуство, али во тој дел на туризмот со черешната да правиме и брендирање на черешната, значи и влечење на гости, леско е ти треба нешто се произведе черешна. Да. Така. Значи оние берачите да ги гостите да се некој начин берачи на черешната. Така да, многу можности, многу. Значи туризмот како област е комплексна област. Значи туризмот повлекува многу други пропратни професии и области кои што треба да го надополнат. Од транспорт до храна, до сместување, логистика, многу други области. Затоа викаме, значи новите овие современи туристи, они бараат активности. Они не сакаат да седат на плажа таму, нив им е досадно. Они ќе одат да се искапат и бараат активности. Дали се тоа културно наследство, природни убавини, природно богатство, бараат да шетаат.
традиционална хлина, јавање на магариња, било што, они бараат активности. Затоа си плаќаат нормално. Повторно ќе се навратам, дали сме ние како град спремни да им го понудиме тоа? Или пак и ќе си ги вадиме очите еден со друг, пак ќе си викаме, ќе измислуваме разни пеперутки горе на Галичица, дека постојат, дека ќе се уништат. Никога не сакала да се... Тоа се... Целата суштина... Тоа се глупости, да речем, кои што од на небо се гледа, дека има политичка... Поготово сега треба да сме срекни за тоа што имаме во овај момент туристи, нели со тие субвенционирани летови, веќе од пред април имаме туристи до октомври, до ноември. Тие гости, тие туристи навистина сакаат да видат нешто ново и нешто што го нуди овој. Јас на почетокот спомнав дека капацитетот на нашите организации ние го градиме 10-15, 20 години. Значи не можете вие на граѓанска организација преку ноќ да ја изградите и да излегувате по медиуми да кажувате вака и така. Јас би сакал тие луѓе што кажуваат нека поминат они 10 години. Во успешно работење, во успешни реализација на проекти, па нека дојдат да седнат со нас на маса. Затоа што си го целам и својот труд и трудот на луѓето кои што го вложиле во тие граѓански организации, 10, 15, 20 години не се малку. А јас да седнам на маса да дискутирам со некои луѓе кои што вчера формирале организација под знакот граѓанска, со одредена цел, кој што да сака политички поени да добива. Е, извините, не. Никога, такво нешто не можам да прифатам. Ми се вратам, ако е тука на суштината на тие проекти, тајна ги спомна. Ево ќе оземе, например, проектот со патот. Експресниот пат до Пештани или до Светина? До Пештани. Први што беше на работа до Светина. Да. И колко што ми е познато, тоа е поврзување со Корча, а за информација на гледачире, не знам колко знаат, деке од Елбасан према Корча на да, до Корча е стигнат автопатот, да. Се пробиват на автопат. Да, значи, поминавме пред скоро. Поврзуваме на еден регион. Значи, албанци по таа страна веќе го имаат изграда. Да, се гради. Значи, се чека на нашава страна. Е, се, ние запнаме овдека, ќе остопираме тоа, оно што кажуваш ти. Сомнителни поединци, формирани во некакви квази издруженија по мене, бидејќи јас со нив имам и одредени дискусии. Конкретно за Пештани, до Пештани, да се фокусираме тука. Имаше на некој од социјални мрежи, на медиумите, многу погрешни информации ги даваат. Да, од Пештани да подиш до Охрид, ќе ти треба многу повеќе време по тој ново проектиран пакост, што е моторна лага, или, не знам, што имаше друго, дека ќе биде тоа многу високо, трасата е дефинирана, се знае како ќе премини. Значи гледаме сите со во тие презентации што беа. Ние како грашници имаме одредени забелешки, дел ги коригира. Најскрено се уште стоиме на нашата најголема забелешка во тој дел. Не знаеме до каде стасано. Од Билјани извори до Рача да остане постоечкава траса, да не оди горе над Рача во Карбите. Добро. Бидејќи има таму вода, добро, има извори. Тоа се одстапи одреден. Имаше во тој дел и од нивна страна одредено благо прифаќање што ќе би се уште не знаеме, значи работи ке што може да се коригираат. Имаше реакција од граѓаните во тој дел кај што имаат имот, имаат лозија, влегувањето од едното во другото или од Коинсково, не знам, на нивата да појде. Борче, и во тој имаше решение. Место. Значи цела јадранска магистрала, јадранска во пример кој ќе фатиш од Озгора, од зада, од Опатија, од Опатија горе, па до Бар надолу. Задар, Сприч, Шибеник, Дубровник долу, Кото, цела јадранска магистрала е направена така. Неколку нива има таа. Значи кошо сакат се спуштат во морето долу, во градовите. А кошо не си оди по магистралата, да. Кога кажав ова за патот, сакам ево со конкретен пример да доловам како тоа се работи, да се предизвикат во населението фама. Што чудо прават овие кои растурат езерото или да. Посебно беше на медиумите пред некаде нецели две недели, објектот што се... За зградата. Што се гради, што се гради во Лагада. Излез која на медиуми, одредена групација, геноцид над Охрид, геноцид на резерото, со разни термини што се непријатни. Искрено да кажам, јас кога слушнав прво, јас кога, што е се ова? По нека случајност и мене не побара од еден државен медиум, господине, вашето еколошко друштво ставот по тоа, прашувам зашто, како, јас не бе информиран до душе.
Ама како да че не знаете, овај ген отишо се врши новинарката. Викам, извинете, викам, дали ке може да ми допуштите, јас да се примам, па да се слуштиме утре пак. Јас сето тоа проверив утредента во службите во општина Охрид, а кажано беше на медиуму дека имаше и официјални пресконференции од локалната Горче, да се целава работа нема. Целава работа стигнала до УНЕСКО. Так. Јас веќе се бавам дека тоа би значи нема ни помогот Која е целта на одредени медиуми? Прашање друго што се наметнува. А фактички се 20 до 30 20 на легла. Од 20 до 600, че таква информација да пренесеш во јавноста. Значи предизвикот е парболизиран. Борче, јас повторно ќе спомнам. Јас веќе со Галичица го зборувам ова дека развојот на градов Охрид го гледам во Галичица. Значи зборувам и за времето на една политичка партија, зборувам и за времето на друга политичка партија. Не мешаме политика. И утре и трета политичка партија ако дојде, јас исто ова ќе го зборувам. Значи Галичица е нашиот излез од оваа економска и демографска криза што се наоѓаме. Младите луѓе ги губиме, ни бегаат странство. Дајте луѓе нешто да направиме. Ако секоја партија правеше по една ставка од тие проекти, денеска ќе имавме некој резултат горе. Значи не сакам погрешно да бидам така. Не ми е битно која политичка партија на власт. Сакам за градов нешто да допринесиме луѓе, па да направиме. Па не, постоиме. Значи, зашто ја мешаме политиката и невладиниот сектор или политиката и екологијата, ние сме не политички и невладини. Тука е најголемиот проблем. Значи, ние постоиме и во времето на една партија и во времето на друга партија. А сега функционирате, имате можност и ке функционираме, и ке функционираме. Укажуваме, укажуваме. Ни за мербет не ракува и непријатели. Значи, на не сакаме да се... Кажеме дека колекторот тече 20, тече би луѓе, не може да скриеме. Али со такво така живење, успеаме да сасаме до канцеларијата на УНЕСКО. Точно. Не, да стасе градоначалникот, кажа Флеј. Значи, не сакаме да се декларираме со одредени политички партии. Политичарите нека си ја тераат политиката. Ние се бавиме со екологија, со нешто што значи развој на градов Охрид, живот на градов Охрид. И прво за нас, жителите на Охрида, да е животна средина сачуваме, а и што повеќе туристи и гости да сите ни го сите сме родители овдека, сите сме родители. Да пие кафе или на Галичи. А нормално. Јас, за пример, тоа ќе посочам, имам пријатели од Германија, што ги запознам пред 30 години. Они едноставно виделе една брошура со канео. Овако едно пропагандар материјал. И се ја рекле, ова црква, кај се наоѓа? И се, то ги заинтересирало за да дојдат. За да дојдат, да. После нивното доаѓање, можда 30 и повеќе нивни пријатели и други луѓе дошле да го виде Охрид. И Охрид е стварно убав град. Меѓутоа има многу нешто да се менјат и да се поправат. Ево, ја прво замерам, например, немаме јавни ВЦ. Ето, ти си кажал да Галичите. Рековте, тоа треба да бодиме смета. Да не биде што почисти, што поуреден. Ево, лете имаме многу случувања овај, во донесување на фолклорни групи. Тоа е многу исто фино да видат гости што Марија, треба, значи, та... Да има еден план и да се знае кое друштво, кога доноси луѓе, кога играт, колку трае, да биде свито, мислим, плански направено. Имаме успешна, имам. Значи, летна туристичка сезона, да кажа. Али друго луѓе, нема. Тоа не е доволно. Не, нема. Да го сватиме и да, си гре, да си правиме реални проценки. Значи, не е доволно на градов 45 дена да имаме туризам. Тоа е малку луѓе. Зато викам јас младите луѓе ни бегаат во странство. Зато што викаат, шо бре налето во Охрид ке дојдам само да се капам. Шо ке правам на зима? Градов е празен на зима сега. Единствено што имаме манифестации како што е Нова година, Богојавление, да. Така нешто ќе побудат. Проширува. Ќе така, побудат. Се проширува на Тања, малку е тоа. Да работиме за да го прошируваме. Ќе поминат водици. После шо? До мај месец онаму ќе треба да чекаме ние. Значи, градов ни е празен, градов ни се празни. Јас тоа го викам. Дајте да ја прошириме туристичкава сезона 365 дена да биде. Кога имаме назима да имаме туристи овај да. Треба пак еколошки, треба да, на еколошкиот аспект да внимаваме. Нормално, стојам за тоа дека треба да одеме еколошки. Никој не го спомнува, може да сме ние од Грашница редките, не само на вакви средби јавни, туку и на кеша одиме. Ево, рамките на Dream проектот. Една од главните теми што ја спомнуваме како црни точки, прекомерната употреба на пловни објекти по езерово. Да. Сношти имав можност, ретка можност и привилегија да гледам филмот на господин Мичо. А, ова е, да. Со пасанка пастилката. Да. Жалам што нема таа привилегија да појда да гледате други охриджани, може ки имаат можност понатака. Тој иницирате на друга работа, искажа и господин Мичо на крајот. Нивните сознанија, со нуркањето, значи гледаме, рече,
каде што пред 5 години на мристилиштата беа фокусирани кај градиште некаде, имаше по десетина за ден, за времето на мристот. Јата. Јата. Добро. И тоа и по голема форма. Добро. Сега се сведени никад на 2 до 3. Што е тоа резултат на корештењето на пловните објекти? Тој спомна еден момент што јас ми остане на мене впечатлив многу. Рече кога пумпата ја извадов за да се бакни со пастрмката. Добро. Беше таков регулаторот од регулаторот и виката пастрмките околу од воздухот се сплаши бега. И мене ми оди она, јас тоа сам го дискутирал. На буката, че покрај овај делов на загадувањето од колекторот и ред други работи поситни, а тој сегмент, значи преголемата бука од пловниви објекти, од глисерите. Значи, јас повеќе пати сум го дискутирал во рамките на Dream проектот, на бордот на Dream проектов, на тоа укажувам и веќе е наметнато како тема што треба да се решават. Не може во Охрид, кому текнал, неки квази бизнесменчина купило глисерче. Добро. Јас викам чалами прави на езерото со тие мотори толку големи, толку преголеми. Може да се донеси предлог закон за намалување на бројот. Тема на што треба или ограничување. Како што беа ограничени скутерите од толку до толку? Никола. Тоа во лиза период. Да. Друга тема тоа некаде намор може треба да прелоцираме. Значи, добро, споменавте дека буката на пловните објекти нели може да влијае на ова што го зборувавме пред малку за пастрмката и зошто пастрмката се повлекува или се плаши, може би, во време на мрестот, но имаше иницијативи нели да има чамци само со весла? Имаше, имаше. Акумулаторите, соларни колектори на тендите. Но тоа е многу скапо, бе, луѓе, за еден обичен човек кој што со чамецот врши такси услуги. Многу е скапо. Треба државата да субвенционира за да се направи сето тоа, за еден обичен чамџија да го реализира сето. Јас повторно ќе речам, ќе спомнам дека ние прво се залагаме да ја заштитиме природата таква како што е, а после да ја ставиме во функцијата на развојот на градов Охрид. Еве ќе ве прашам јас, ние на локално ниво овдека немавме туристички производ, значи од сите аспекти како производ веќе неколку години. Од осамостојувањето на Македонија до денес, можам на прсти да ви ги избрам туристичките производи кои што ги имаме во градов. Еден е локалитетот Градиште, значи комплексен туристички производ. Да. Најпосетуван во Македонија. Значи уште тогаш имаше политички обструкции да се не направи така. Да не се прави, ќе се загади ова, ќе се загади она. А тоа е све од еколошкиот материјал, дрво значи, и ништо. Ние имаме еден археолошки локалитет кој што го презентираме. Имаме туристичка понуда. И на крајот имаме профитабилен бизнис кој што носи пари. Во Македонија и на широките европски простори, тој локалитет, како туристички музејски комплекс, е најпрофитабилен. Значи, се исплаќа таа инвестиција. Марија Шовика, од природни материјали е направен. Да, ништо нема што е... Значи, ништо нема, нема нешто што значи, го... Целта, загадило, да. Целта на невладиниот сектор, на еколошките друштва, е да се бори да се користат токму овие материјали, да. А не да се бори да се стопира градењето. Ево и Галичица, точно. Кога би се направи ски центар, да се направат од дрво, значи, сите викаме, нешто да се направи од камен исто. Да, да. Како што е ево овој Дрвен град од Кустурица. Значи, луѓето веќе имаат искуство. Не треба само да учиме од тие што веќе тоа го направиле. Да, од околината не мора подалеку. Да. Само не треба повторно да си правиме сопки едни со другите. Повторно ќе речам, секоја партија нека прави по еден дел само. И на градов ќе му остани тоа што ќе се направи. Да. Треба сме реални во реални борчи, да. Во можности, да. Можностите и да не одиме од други побуди. Имаше семи тепна. И од друга страна, да, борче. Седен од нашите од колеги, да кажемо, са екологистиве, зашто е против патот. Ето, ми текне се. Абе, едноставно не сакаме че да се прави патот. Ке се кадува. Сега не сакам. Дај објасни го сетот. Ма не може по да се ама ако еден на тие средби таму, ке ше гласа него се слуша. Развојот на градот ќе не сакам. Зашто? Од некои приватни причини после не, да личните интереси ги ставаме на страни. Е, ги става тука. Не, извини, молим. Или да не биде сега, нека биде после 10 години, ама сега. Интересот на заедницата треба да го гледаме. Менталитетот биде кола наш таков. Ама, јас спомнав, Бојан Крижај не го реализира тој проблем, тој проект горе, од тие причини, бе, луѓе мои. Низ градов се знаат причините зошто е тоа така. Јас повторно ќе речам, значи и владата како предлагач треба
значи да иницира и да проектира проекти кои што се реално остварливи. Немојте ли ги повторно да се враќаме на проектот на Собрата Рој. Стварно, она не сме Холивуд ние, не е Лас Вегас овдека. Ние сме Македонија, Охрид, мала држава. Реално остварливи проекти, издржани проекти. На грешките случаи понекогаш. Јас викам, тој што работи, тој и греши, Борче. Го спомнавме УНЕСКО. Имавме ние, значи, проектиран беше комплексов Свети Климент, уште еден спрат доди нагоре. Па дојдеа комисија од УНЕСКО, рекоа луѓе, не може. Ке мора, не може, окей, нема проблем. Значи, може. Се прилагодуваме и прифаќаме. Се прилагодуваме и прифаќаме, нормално. Имате експерти во тие организации кои што ви кажу, и ви укажуваат на ова и на ова. Е, и сега слушам дека во февруари ќе дојделе од УНЕСКО. Океј, нека дојдат луѓето. Нека не соочат со нас и ние ќе му ја кажеме потребата на градов. И они тогаш можна ќе речат нивните експерти. Ова може да помени, ова не може да помени. Але дајте, јас викам... Тие само укажуваат? Не, они ти налагаат на владата и налагаат да превземи одредени отстапки од тие проекти. Доколку ја загрозува културното наследство или природното, да. Ова дел така не може. Да, деца. Добро, да не лутаме. Дајте да се направи нешто. Так, да не лутаме премногу. Целта беше да се каже невладиниот сектор во Охрид и еколошките друштва, дали се за или против. Го слушнав јасно, гласно, не само јас, туку и целиот регион каде што зрачи од вас, ставот на голем дел од невладиниот сектор. Велам голем дел, затоа што на еден список кој што предмалку ми го дадовте, не сте само вие, има многу други од невладиниот сектор кои што се подпишани, буквално со председатели име, презиме, како поддржуваат и како сака да се прави да се гради на Галичица. Кажавме што сака невладиниот сектор, тоа е дека сака да има чисто природни материјали, точно, значи да се заштити животната средина, да не се уништува ништо. И да имаме овие, мислим, брендови, здрава храна и да се трудиме да го нудиме на што го имаме, да произведуваме здрава храна. Традиционални работ. Ние Ајварот како бренд можеме да го нудиме. А ни го зедуваа. А ни го зедуваа. Неки други го направија бренд. Ни го зедуваа словенците. Да. Словенците го зедуваа. Ние како Грашница работиме на таа тема, малку спомнав преска, треба да кажам дека минатава година есента беме поканети на сајм за земјоделие и здрава храна во Зајачар, Србија. Почестени беме што беме поканети пред се, каде што видовме доста работи и секако планираме во таа насока ние да се фокусираме и веќе работиме на таа тема со одредени производители во регионов што практикуваат производство пред се на здрава храна. Не викам на органска, веќе тоа е дека друга тема, друга тема. Али здравата храна, тука имате еден други дел, ГАФ програма се викат, каде што таквата практика е дозволено извезување на производите во Европската унија. Значи, поле за работа има многу. Ние се вратиме повторно на почетокот на емисијата, вие како здруженија, верувам дека ќе аплицирате и дека во многу поголем број повеќе проекти ќе ги добиваме. Значи, она што е, странците често знаат да кажат, користете ги во овие пари, значи, не се аплицира. Македонија, за жал, не ги користи парите кои што ни се нудат, да се надеваме дека... Се враќаат, да. Да, да, се враќаат назад, да се надеваме дека оваа година ќе ни биде поплодна, дека пред се свеста ќе ни се развива многу повеќе еколошката и дека нема да се користат лични примери и интереси за да се загрози нешто, дајте да работиме во интерес на Охрид, дајте сите да работиме во интерес на Охрид, сепак тоа ќе ни се... ќе ни се рефлектира за многу скоро време. Значи, мора да размислуваме за градов, за наредните 10, 15, 20 години што ќе се случи. Да оставиме нешто и ние да оставиме, да. Нешто позитивно да оставиме. Ако се продолжи со оваа динамика, јас ви реков, младите луѓе си одат од градот, пензионерите остануваат овде. Не, јас сум сепак оптимист. Јас сум многу голем оптимист. Јас сум верувам дека Охрид... Сакам да верувам во сето тоа. Верувате, за многу скоро време ќе зборуваме Охрид, ќе си го добие приматот. Ајде да видиме. Се повеќе и повеќе Охрид е на високите места, на светски агенци, како препорака за туристичко место. Значи, имаме што да понудиме, се гордееме со Охрид. Дајте да... Дајте да работиме. Во интерес на Охрид. Да го сачуваме. Приватна средба со еден пчелар од Охрид, кој има преку 120 кошници, сандуци. Знаеш што кажа податок? Викат, со тие кошници некаде од 1200 до 1300 кила мед можам да произведам.
ако е годината добра. Успеш. И вика, тоа значи некаде правеше математика околу 5000 евра чиста заработувачка. И да че нека каже некој дали зема неки подели по месеци, дали зема плата тоа. Кој ти лиди во државни служби што работи. Кажа во зема аргумент од земјоделието, а има толку многу, колку сатара можна да се со черешната. Не, дали знаат граѓаните дека ова година 2 евра на нива се плати черешната. Да. За Дубај и за Русија неограничени количини се барат. Да. Колку ќе сотра тука можност тука за ангажман, за враќање на мојот охриджан, ја се враќам во Орман. Да. И другите се враќаат во Кочери, во Лива, во Лиоште, не знам каде, кај имаат прекрасни простори за тој, за тоа земјоделство производство. Да. Не, така, како да, секој да си го работи во својот тел и тогаш немаме никакво. Сите се тие позитивни примери, да. Така, да, така. Да. Значи, јас на почеток од емисијава спомнав, значи, со вас имаме многу за да зборуваме, сепак временски да, сме, за жало, да, ограничени. Зачнавме некои теми кои што верувам ке ги натераме граѓаните, оние кои што не гледаат, да размислуваат на овие теми кои што ги зачнавме, а во некоја следна прилика може би и многу повеќе ке подискутираме и подетално. Сепак, мене ми останува да ви се заблагодарам што се одзвавте на поканата, што ете вака продискутиравме, ги слушнавме вашите ставови и размислувања. Драго ми е што вака размислуваме, сите сме некако ете и позитивно насочени, дека сепак ќе се реализира нешто во Охрид, ќе се направи нешто убаво и дека Охрид ќе живе она што ни е цел, желба, сон на сите охридени да живееме 365 дена во годината и да имаме туристи постојано во Охрид и да живееме од тој туризм. Ви благодарам на вистина. Фале на вас. Благодарам. Ама, тај, тука сме секош. Ви благодарам, имам одлична соработка со вас. Верувам дека и ова година ќе ни биде успешна како и до сега. Ви благодарам на вистина. Почитувани, ова беше емисијата Импромту. Ја започнавме, ете, некако посветена на тема екологија. Почнавме повеќе теми, ги зачнавме. Верувам дека ќе ве натераме да размислувате, ако не повеќе, и дајте уште еднаш ова емисија, ќе ја завршам со тоа. Дајте да работиме сите за Охрид, сепак тука живееме и се гордееме со овој наш убав Охрид. Ти благодарам на вистина што не следевте, останете и понатака на оваа фреквенција. О2 телевизија е таа која што ви нуди се што е позитивно и убаво. Имајте пријатна вечер.